кога гледаме дека има 9000 амандмани од ВМРО-ДПМНЕ, ДУИ поднесол 5000 амандмани, колку што ми кажа. И ако тоа го знае ДУИ дека поднесол ВМРО-ДПМНЕ 9000 амандмани, а тие поднесуваат 5000 амандмани, а се партнер во владата, прво, јас можам да разберам, после и нашите презентации, колку тоа добива и ДУИ, колку добиваат албанците во државата генерално, сепак да го поднесат тоа, кажете ми вие, јас што да мислам. Што да мисли народот, коалицијата, колку е тоа одржлива или не. Навистина, ова е сериозна причина за сериозни размислувања, кои што Социјалдемократскиот сојуз ќе ги отвори. Како дали можеби се спрема нова коалиција? Рековме, сериозни размислувања. Кога ВМРО-ДПМНЕ поднесува 9000 амандмани и тие 9000 амандмани имаат сериозна известност и да блокираат одреден процес. Тоа е јасно, демократските процеси, согласно деловникот на собранието, ќе даде можност на мнозинство да се бори, но не знам колку ќе успее. Јас се надевам дека може да направат се, за да може мнозинството да ги донесе своите одлуки. Ако постои мнозинство, а ако не, мнозинството ќе преовлада со спречување на една изборна единица. Тоа е демократијата и тоа е убавината. Јас дури во делот и духот на демократијата, гледате, сме различни. Ние веруваме во една изборна единица, сме го дале како изборно ветување. Нашиот најголем коалиционен партнер ДУИ не верува. И окей, не верува, може да гласа. Но кога гледа дека веројатно ќе има 64, тогаш може да го остави тоа ВМРО-ДПМНЕ да го блокира. Сега 5000 амандмани е навистина лоша порака. Кој и да е, е too much. Сета оваа дискусија што се случува во овие денови, јас ми е јасно дека е изборна кампања, мене ми е јасно дека секоја политичка партија јасно се поставува, но сериозните пораки кои што се испраќаат према нас, ние сме должни да ги разгледаме.